Драги Гезоле, ти пишав за мојата нова служба. За чиновниците со кои сум присилен да службувам. За шумите по кои ми е судено да талкам. И пак ти велам, тешко сум казнет. Но не мисли дека очајувам, макар што не сум далеко од тоа. Првиот печаток за овдешните луѓе од ден на ден се потврдува. Ја живеам меѓу дивјаци, нечисти и неуки. Не само што не се цивилизирани, туку по моје цврсто убедување, никогаш тоа нема да им се случи, зашто оној малку дух и разум што го имаат, го потребуваат за противставување на секаков опит за цивилизација. Оние за кои ми се чини дека негде во себе носат трошка дух, толку се закопчени што од вај со секало би можел искра од нив да секнеш. Или пак само нам не ни се откриваат. Нечистотијата, зашмаеноста и грубоста што ме окружуваат, веќе ти ги опишав. Ништо не се менува, ако не на полошо. Туку и овде ми се случуваат необични работи. Сакам за тоа да ти напишам. Во оваа дива и штура средина две нешта ме тешат и ме веселат. Прво, тоа е убавиот римски мост со прекрасни лакови. Во овој див крај, тој е како заскитан, осамен пратеник на некој далечен светосвет. Навечер, кога од прав и лепешки не може да се прошета по чаршијата, и кога ми станува јасно што се сум загубил, а што ме обкружува, одам и ги одмарам очите на тие фини лакови и прекрасни споеви на камен со камен. Втора необична работа, веќе погодуваш, е жена, тоа е девојче. Всушност, и таа е тугинка како и мостот. Еден овдешен трговец, шпански евреин, има 17 годишна ќерка. Косата е семитски бујна, очите светли, а кожата чиста и танка. Се сеќаваш ли за жената од капетанот фон Грајзинг? Малку личи на неа, само што е 20 години помлада. 100 пати поубава и 1000 пати поневина. Со еден збор залче за богови. Меѓу овдешните невозможни и скоро невидливи жени, оваа млада шпањолка ми е единствена надеж и утеха. Учила школа во градот. Влюбена ми се чини во мене, но овде да се дојде до жена, тоа не е доволно. Нигде не ја пуштаат сама. Се гледаме на улица. Ке изменеме неколку збора од сметеноста од вај говори. И веќе сите не гледаат како чудовишта. Кога минувам крај незината куќа, мајка и луто ги затвора прозорците. Се допишуваме и за сега тоа е се. Само да можеш да ги прочиташ незините писма. Во нив ми испаќа и суви цвекенца. Дестелирана невиност. Меѓутоа, мојата станодавка што ни ги разнесува писмата вели дека мештаните не озборуваат, дека фанатичните евреи се огорчени на мене и дека нејзините настојуваат што побрзо да ја омажат. Па гјавол да ги земе, нека ја омажат. Ке ихше за тогаш овие писма што истовремено ме возбудуваат и ме засмејуваат. Ке исчезне и малото златоко со суштество и допирнувањата со раце и играта со очи. Ке ме остане тогаш само овој мост со складни линии, тоа е сигурно.
Ете, сега гледаш какво сентиментално магаре сум станал во оваа постелија. И што уште треба да ме снајде? Геза, Гезуле, пиши ми често и на широко. Барем така да допре и до мене нешто од тамошниот сјај. Немојте кошулите! Од срце е покршливо. Се гледа дека е джамджиско, а? Се на неа трепери. Играј се тресе. Фустанот, градите, косата. Таму, када и за тебе нема веселе. Ја мажат надалеку, во градот. Газда Папо и нашол добра прилика. Рабин, а не она шумска фукара белосветска. Преко роднините водат преговори за миразот. מחר עם שחר Noches de noches, buenas noches. Бадиева ја кара. Залюбена е до уши. Газда Папо се плаши да не пукне шкандал. Ќе го истера од ум капетанчиштето. И право е. Каде ја најде баш неа? Што не останал во полицата да лови фрајли и јава
побили. Токму фрајгите го стопмињата го набркале. Самиот ја напуши армијата. Ти молчиш и се знаеш. Ми кажа неговата станодавка, тетка Целе. Nemojte da varate poveće od mene, gospodine. Miziliot brat. Lošo mi se zakani ako продолжи. Благодарам. Ве наврнало? Дождовито сонце на она страна.
česte aporakite od rabinot. Jas ne gostakam. Ne gostakam. Ne gostakam, ne davaj me. Не те давам, звездо моја. Ne me vikaj zvezda, sunce moje. Deno te isto što i noćta. Bez den plačam. Mama me kara što trošam sveća. Piši mi ti. Ке ти пишем? Ti ubavo pišuvaš. Ке ти пишем? Sunce moje. Pročitali što ti napišam. Brat mi. Odi si, brat mi. Begaj. Доцна дојдовте, господине. Вечерата е истина. Се едно, дайте ја намаз. Штом ке станете изутрина, разбудете ме и мене. Ќе ви биде многу рано. Ако. Ке подам шума се јавиле дрвокраци.
Ne, nemoj. Ne se kačuvaj. Te moram, ne preskoknuvaj. Liebe von Ledenik, ne lutete se na mene. Neizmerno mi je žal što moram da vi rasipam avanturičkata s malate Evrejke. Sve ta работа je samo jedan mal flert i ništa poveće. Glupost je od toga da se pravi ljubavna tragedija. Tatko je ugledan čovek. Jevrejite se zakanuvat so tužba do vladata. Ba dijela vrema. I ušte istrelite na brati po prazno. Se čini дека малечката е во љубовна треска. Гјаволесто сте ја залудели. Сепак, ке се омажи и ке преболе. Госпосоне. Меѓутоа, треба да се премавнете. Барем за некое време. Ке ви испратам во шумски инспекции. Да ги вземам филджаните. Да ги измия. Предраги Геза, веќе 8 дена сум шума и веднаш да ти кажам. Ја загубив и малечката еврејка и убавиот мост. Се случи скандал. Нека ѓаволот ги однесе сите евреи заедно со оваа луда земја. Озборувања, тужби кај предстојникот, љубов за тараби. Ме смислуваш ли во таква поза? Па конечно една ноќ, нејзиниот брат со револвер. Сега не ми останува друго туку да бркам селанки. Малечката еврејка веројатно ќе ја омажат, ќе се угои и ќе окоти 6 дечиња. Ќе останам тука до есента, додека да издействувам преместување во најблискиот град. Под мој надзор ја премеруваат и ја обележуваат ова проклета шума, а јас од таа работа немам поим. Ти барем знаеш. Пиши ми да не подивеам. Kaži, Čedo.
naporno. Otvorete prozorec. Защо заключуват? Кога се буди, станува, сака да излезе. Яде ли болната? Збори ли? Ниту јаде, ниту кажува. Шепоти понекогаш. Женското срце е птица препелица. Ова тя смери. Испотена е. Пресоблечете. ימין ושמאל, רק חול וחול, יציב מדבר ללא משעול, אור חברה תוממנה, כדמות חלום שם מופלא, וצלילוני כתוב, גמלים פוסעים בנוף עצוב, לילן לילן, זה שיר הנדוד, שעתו כבשת, שעתו כעוצאות, ימין ושמאל, רק חול וחול, יציב מדבר ללא משעול, אור חברה תוממנה,
שיר הנדוד, שתו כבשת, שתו כעוצאות.
Отрuje! Ne. Rivka. Свещеникот одлучи утре да прави литие и молебствие на гробот. Това се будалштини, да се заливат гробови. Не е то од мртвите, туку Божја давачка. Слуша па тоа ти е, цркни. Будалштини, ами нели? Неволјата е голема. Да знам оти ќе помогне, ти ги прекопам сите гробови наоколу. Ченката ми изгоре уште не потерала, а себето го зебав од Павле назаем. Муви и комарци насекаде.
Засмрдеа касапниците, ендеците и каналите. Добитокот мука по стаите, а ниту може да мирува, ниту има што да пасе. Оној Петар, што пред некој месец се досели од Унгарија, вели дека дожд нема да има, седи утопената повторно не ја фрлат врека. Или пак врз гробот да ја излеат 7 крбли вода. Уго, кој беше со тебе? Никој вала и сам сум. Кој би бил? Треба нешто да сториме. Зловолјата истураме на чираците и на жените. Ова веќе не оди вака. Сите чепцови саме. Еве веќе и сенката нема ладовина. Горе по редиштата, сами од себе се палат брнарите. Божи знаци. Што е бре Милане, што туку се звериш наоколу? Како некој да ми шета зад грбот. Јас сум за оно што го реков. Како во Унгарија и готово. Мораме да се решиме, луѓе.
Каде лета вещерката, ќе изгори. Крилцата ќе изгорат. Да не е ова мократа боса еврејка. Крилцата ќе изгорат. Ќе изгори. Дури сега, на крајот од летото, жештината се витоса. Освен гласинчанин, еден турчин сполаве. За покој на нејзината душа. Документот за вашиот авансман е кај мене. Му треба заверка. За преместувањето не правеа никакви проблеми. Ке добиете комфорна соба во државна зграда со бања.
מחר עם שחר חבורה. ימין ושמאל, רק חול וחול, יציב מדבר ללא משעול. אור חברה דוממנה, כדמות חלום שם מופלא, וצלילוני יורד כתוב, גמלים פוסעים בנוף עטוב. לילן לילן זה שיר הנדוד, שתו כבשת, שתו כעוצאות. ימין ושמאל, רק חול וחול, יציב מדבר ללא משעול.